Што имавме досега? Каква локална самоуправа имавме досега и што може да очекуваме со идниот градоначалник? Што би требало да се промени? На второ прашање одговорам, не очекувам никакво поместување. Без оглед кој ќе биде. Ево, сега уште не ги знам ни резултатите. Насетувам кој ќе биде победник, меѓутоа дури не ги дат првичните резултати, так, не би коментирал, меѓутоа сум сигурен дека нема да има никакво поместување. Тоа е вториот дел од прашањето. Едноставно затоа што истата пракса е како што беше додека беше на власт во МРДПМ. Премиерот. Сега не е Груевски премиер, нема со што да се пофалат тие, имаме сега ние, ајде, ќе кажам СДСМ, имаме премиерот. Ние сме локална самоуправа, ние си имаме своји потреби граѓаните, ние си имаме своји побарувања од обштината, кои што треба да ни ги овозможи. Премиерот не може да го... Владата од ВМРО ДПМН влегуваше таму кај што не смееше да влезе. Влегуваше во некои обштински проекти каде префрлаше средства, земјата го само Скопје 2014 година. Ги собираше парите во нивниот буџет, од тука преко Министерство за култура во град Скопје и градеше, не знам што. Тие се спомениците, точно дека имам посебен закон за споменици, меѓутоа не е тоа од интерес за сите граѓани. Така да и во Охрид, не може владата. Владата се знае до кај можете. Ево, владава многу ќе помогнат да го земет проаква, да го земет како државно јавно предпријатие. Со тоа ќе дадете огромна помош. Меѓутоа, не може да го решат проблемот со задолженост. Никако не може со задолженост. Не може ни кредит. Забрането имаме ние посебен закон за финансирање на единиците на локална самоуправа. И се знае за што може да се задолжуват обштината и како да се задолжуват. Никако не може да земат кредит за раздолжување, репрограмирање на долгови. Кој ќе ги репрограмира долговите? Па ние не верувам дека должиме 50 милиони евра како општина. Не верувам, сигурно е помало. Меѓутоа, колку да е мала, 13. Ние не разговараме со банка, па ајде да ги репрограмираме долговите. Тоа се поединци, тоа се правни лица, па да речем стотици. Сега, со секој треба да седиш да репрограмираш долгови. Да е еден доверител, па можеш. Меѓутоа, како ќе репрограмираш? Што ќе им кажеш? Како, сега на првото прашање ќе се вратам. Што направи? Дел од долговите, кои што се намалени од поранешната власт, локална власт, беше и со отпис на камати. На главниот долг. Сега, зошто би отпишувал некои камати? Каматите се законски. Законски се каматите. Замислете, нема сега камати да е главница, само да ти ја платиме. Не е тоа репрограмирање на долг. Тоа е кратење на она што треба да му се платите на одредени луѓе. Така да, не очекувам некој напредок, не очекувам. Може би, ево, со проако преземени или формирани на јавно предпријатие, со поделбата на проаква, и кога би јавно предпријатие водовото Охрид, водово Струга, па делбените биланси, така натака, да се консолидират тие јавни предпријатија. Меѓутоа не е обштината, затоа што обштинскиот долг, буџетски долг, тој во буџетов долг не е, тој е плюс на јавните предпријатија. Така да, мислам дека нема да има некој предвижување. Нема да има. Повторно, ќе слушаме, ќе го направиме домот за стари, ќе го направиме ова, ќе направиме она. Јас би бил задоволен да ги дозавршат овие проекти сега, како поголеми инвестициони проекти кои што се пазарот, автобуската станица, ето и затворениот базен. Меѓутоа и за затворениот базен треба јавното предпријатие, дополнителни средства, одржување и така натака. Мислам дека има многу работи кои што се прават, меѓутоа без некоја посебна финансиска анализа или одржливост на самите тие објекти. Меѓутоа, се почнати би требало да се завршат. Општината Охрид не треба и било која општина во Македонија.
Има надлежности во закон на локална самоуправа, таксативно се набројани кои се надлежностите на локалната самоуправа. И тие не зависат од градоначалникот дали сака да ги прави или не сака да ги прави. Па водовод мора да му овозможи. Струја мора да му овозможи, електрична енергија. Улично осветлување мора да му овозможи. Канализација мора да му овозможи. Дождовна атмосферска канализација мора да му овозможи. А то мора да, то не е нешто, јас ќе направам канализација. Ти не смеш да се спомни во 21 век ние дека ќе му правиш на некој канализација или ќе му донесеш питка вода. Тоа не сме да се спомни. Тоа треба без да го спомнува како проект кој што ќе го направи, тоа е срам за сите досега што не биле. Што не го направиле, вклучувајќи ме и мене. Тоа е срамота. А не сега сега ќе направиме ова. Тоа е основната надлежност на општината. Ние треба да разговараме овдека за привлекување на капитал, затворен на работни места. Некој ќе рече, општината не може. Младите, како не може? Како не може? Само повраток е со долгот, да почнеме да размислуваме за враќање на долгот. Колку средства само во фирмите ќе се вратат пари? Колку пари би се вратили? И еден нов циклус на вработување. Кога ќе имат фирмите пари, нормално можат и да го зголемуваат обемот на работа и така натака, да има потреба да вработе. Па може, па ние имаме капацитети од застава затворени, без оглед кој е собственик на нив. Тие се погони кои што имаат целосна инфраструктура. Таму можат да отворат ето, економски инкубатори, па да му дават на фирми да почнат. Меѓутоа, тоа е суштината да отворат перспективи на овој народ. А за вода, за улично отворање, тоа мора да го направи. Ако уште тоа не го прави градоначалникот, тогаш не знам што. Меѓутоа, тука веќе и односот го има градоначалник и совет, кои што се нарушени кај нас, кои што не функционираат. Има доста работи, затоа немам некои поголеми очекувања. Некој прашање кој што постојано вака ми се наметнува, каде исчезнуваат малите политички партии? Јас мислам дека во овој изборен процес буквално ги снема. Тие се во коалиците. Коалиците дефинитивно, но нема некоја си посебна нивна активност, ние имаме, да кажеме. Овде два. Зошто не се изборија за некои повисоки места? Двопартиски македонски систем и двопартиски албански, со тоа што во албанскиот блок веќе БЕСА се јавува како втората партија, не ДПЕ, а ДПЕ може би и кто го чувствувате, го гледате, веќе ДПЕ се губи. И таа ќе биде дел од некоја коалиција, дали ќе биде во таа алијанса, дали ќе биде во ДУИ или во БЕСА, некаде ќе биде во тие алијанси. Ние имаме проблемот кај нас е со изборниот систем. Ние на централно ниво за парламентарни избори имаме мнозински систем кој што е во 6 изборни единици, во кој што цензусот или моделот кој што го имаме, ние еден тоа новиот модел, никако не можат малите партии да го пробијат цензусот. И буквално овие две партии, СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ, ги добиват парламентарните избори. Плюс албанските, кои што се таа. И малите партии, за да добијат своји пратеници, мора да се прикланат кон нив. Ова ситуација би можела да се промени исклучиво кога Македонија би била една изборна единица. Ево, да не бидат отворени листи. Не мора отворени листи да бидат. Меѓутоа, една изборна единица и мој предлог е да има некаде околу 3% прак. Тогаш, малите партии, кои што би добиле 50 или 100 илјади или 60 илјади гласачи, би добиле пратеник. Тогаш веќе почнува да живе и партијата. Дали ќе влегува во коалиционни односи, дали ќе учествува во формирање на влада, дали ќе има министерство. Тогаш веќе малите партии добиваат на сила. Имаат важен глас. Добиваат на сила. Вака тие не можат. На локално ниво. Шо ако дојдат на локално ниво? Имаше една полемика зошто независни кандидати нема. Или, и мене ме прашаја зошто не е зависен. Уште независен додам. Двете партии против мене ќе одам. Двете партии ќе бидат против мене, само еден нивни кандидат да затисват во првиот круг, за во вториот да не можеш да учествуваш. Па токму тоа сега сакав да прашам, значи кога малите партии не можат да испливат, сем ако не се дел од некој од големите партии, независен како? Има ли, не можам да се сетам баш, кој независен кандидат за градоначалник има добиено? Имаме ли таков?
во Скопје. Во Скопје, меѓутоа со подршка беше. Со подршка од тезе. Тоеш Трифун Костовски беше меѓутоа со подршка, со подршка од некоја голема политичка партија или политички блок. Затоа што ако има слаб кандидат, политичките партии ги врбоват тие појаки независни што се, за да можат да го добијат делот од колачот од власта со нивната подршка. Значи, кај нас во овој момент, се додека не се мени изборниот законник за парламентарни избори, мислам дека малите политички партии не ќе можат да обстојат. Или ќе обстојуваат, меѓутоа со како привезоци на тие големи партии и во тие коалиции. Видете, се ВМРО ДПМН има 40 коалицијски партии. Кога го видиш на ливче напишано, не можеш да ги дочиташ. И СДСМ исто така. Добро, значи поминам на изборниот ден, значи ги очекуваме првичните неофицијални, кај да ќе ги имаме резултати на ниво на Македонија, не само за Охрид. Останува да видиме како ќе биде, ќе имаме ли, ќе немаме ли втор круг, ќе видиме ли колку ќе има пријави за поднесени нерегуларности, дали можат тие пријави, колку се силни, дали можат да поништат некои одредени избирачки места, се разбира доколку има добри доказни материјали. Видете, во принцип, јас сум учествувал во тие избори од 90-та. Овие избори не сум толку активен, сум учествувал целосно. Штабовите ги спремаат тие приговори, жалби или така натака. Меѓутоа, се зависи колкава е разликата. Така. И дали поништувањето на одредено избирачко место ќе влие врз конечниот резултат. Мислам дека ДПМН, ако нема втор круг, а и ако има втор круг, во ваква констелација, мислам дека ќе го изгуби градоначелничкото место во Охрид. Не знам за листите како стоит и каква е разликата точно. И мислам дека тие приговори веќе нема да решат ништо. Овие доколку се точни, неофицијални ги имам. Јован Стојановски, кандидатот на СДСМ 10449, Митко Тилевски од ВМРО 7597, а Стефче Стефовски 228. Ништо. Значи... Мислам, не знам колку посто се... Обработени и од кој извор е? Од СДСМ или од... Од СДСМ е овој извор. Од СДСМ, најверојатно е. Искрено да ви кажам, да не ги знаев резултатите од Велгошти, ќе мислев дека има можност за некоја промена во резултатите. И Лакочери беше некаде близко, колку што може меѓутоа, да ги видам. Меѓутоа, Велгошти се правеше разлика од 800 до 900 разлика. Помеѓу ВМРО и ДПМН. И тука тешко можеше СДС секогаш да ги надокнади тие гласови. Така. Во овој момент, со 350 гласови, мислам дека... со самите резултати од Велгошти, во мора да помета ви да знаете как ги има изгубени изборите. Така. Ебе, најново најавена пресконференција во Скопје, во мора да помене најави пресконференција во Скопје, во 23 часа. Нема да ги признава изборите, најверојатно. А што може да се случи, како може да ги... Або ништо, што да се случи? Ја почнат. Сега истото што беше. Секоја позиција кај нас. Кај нас никој угаш немаше добле за да се каже добро, ви честитам и така. Доколку е чисто, се честита. Порете. Мислам дека ако сега, а денеска мирни бе, ето оно што го кажа. Да, на почетокот така е почнахме. Значи, мирни бе. Е, некој инцидент, некој сликал ливче. Да, тоа е најмала работа. Мислам, со што го повредил избирачка процес? Со што? Друга работа е дали пред тоа некој му дал пари или не му дал. Меѓутоа, и ја сакам да си го сликам ливчето. Може, сакам бројчето да видам дали некој ќе ми го направи неважечко. Би сакал да проверам. Разбирате? Тоа се многу ситни нерегуларности кои што не треба ни да се спомнат, а камо ли да се приведува и така на така. Тоа може требало предходниот ден да ги проверуваат. Сите тие работи, дали имало притисоци, дали имало некој телена на пари, храна, не знам, огремно друго и така. Се подкупуваат ли гласачите се уште? Тоа кај нас ќе се подкупува уште многу-многу. Уште многу-многу. И затоа ние никогаш нема да можеме да зборуваме дека изборите се фер и регуларни. Демократската свест кај нас е многу ниска. Кај нас, ако гласот се продава за 1000 денари, а се продава,
а се продава. Ако се продава, 1000 денари денеска му се. Шо понатак? Шо понатак? И тоа ќе биде. Има некои целни групи, некои кои што се подлежи на такви манипулации и во руралните, и во урбаните средини, така да мислам дека ќе остане тоа што е долго. Еве, ми стигна уште некој од Државната изборна комисија резултати, значи од 22 часа 3 минути, тоа е сега ново. Тие се назад доста. Да, но сепак да ги соопштиме, Митко Тилевски, не, овие се многу мали. Сепак се премногу за Дебарци имаме 86 гласови, не, овие се премногу, значи имаме ние побрзи. Во секој случај Државната изборна комисија додека ги сумира штабовите, веќе кажавме дека ги имаат многу побрзо. Тие штабовите веќе ги имаат резултатите. Так, тие не се так. Ни конечни, ни првични. Тие се резултати кои што ги имаат добиено, ги добиваат и записниците секако. Меѓутоа, тие ги имаат и по телефонски. Нивните членови во избирачките одбори му ја вувет одма. Колку се резултатите, затоа што иако се работи за две ливчиња, значи, едната е за градоначалник, другото е за советничка листа, нив ги интересира само нивните, така да тие веќе ги имаат бројките. Така, и еве го последниот податок кој што ми стигна, извор СДСМ повторно, Јован Стојановски, кандидатот за градоначалник од СДСМ, 15201, а Митко Тилевски, кандидатот на ВМРО-ДПМНЕ, 11020. Да. На колку? Немам процентуално, сепак не ми мислам дека, мислам дека во прв круг ќе биде. Дека ќе се реши во прв круг. 15.000, 11, тоа се 26.000, до 33 уште 7.000 гласови има за обработка. За обработка. Да. Како и да е до 23 часа сигурно дека ќе ги имаме. Мислам дека веќе е решено. Тука и голема е разликата. Мислам дека нема да има ни потреба од приговори, жалби, поништување и така натака, затоа што до 17.000 сигурно ќе стигнат новие. Ето, нека има и неважечки 2.000, би му ставил јас 2.000 неважечки ливчиња. Ево на Стево би му дал уше 300 или 500 гласа би му дал, тоа се 2.500 гласа. Од другите што остануваат некаде 4-5.000 гласа, до 17.000 сигурно ќе стигнат. Кандидатот на СДСМ, мислам дека е решено. Како? Да, едниот градоначалник на Охрид Нелик има доста работа со градов. Да се надеваме дека ќе ги слушни размислувањата на сите од околу програмата, изборните програми, ние барем тука имавме можност да ги слушниме, ни ги соопштија сите кандидати, имавме убаво соочување. Ќе има доста работа. Ќе имаме една недела. Тоа е жешко столче. Посакувано, но жешко. Жешко столче, не, посакувано е за сите оние кои што не сакаат да се фатат во коштат со проблемите кои што ги има општината, ги има многу. А посакувано е затоа што не е сменлив, не е сменлив. Рамката е има, не мора долго и те да ги враќа, е има рамката, судот. Може ти да му е зголеми дори рамката. Буџетот ќе го донесат сега, така да може да 4 години и лагодно да се помирите. Не мора да види многу жешко. Така. Ќе видиме во секој случај. Ти благодарам, Чинговски, што денеска гостуваше во Одва телевизија. Продискутиравме за некои теми генерално за изборен процес. Во некој следна прилика и повеќе, може би и кога веќе ќе го знаеме идниот градоначалник, тогаш веќе ќе имаме баш за што точно да се зборува или неговата изборна програма на што ветуваше, па во текот на времето да видиме како ќе се реализира истата. Кој да. Благодарам на вистина што гостувавте во Одва телевизија. И јас благодарам на поканата. А ние почитувани остануваме уште малце тука со отвореното студио, ќе видиме како течат работите и се развира да ги соопштиме и првичните неофицијални резултати. Останете со нас.